Во спортската сала на основното училиште Никола Карев се одржа турнир во мал фудбал на кој учествуваа екипи ученици од ромска и македонска националност од основните училишта Раде Кратовче, Малина Попиванова и Никола Карев. На најуспешните им беа доделени пехари и други признанија. Малина Попиванова, Раде Кратовче, Никола Карев. Тие беа од 5-то до 9-то одделение. Резултатите беа многу интересни. Имавме и женски екипи. Они не беа за нас пример, чисто они да учествуват да се дружат. Иначе беше екипата Раде, Малина Попиванова зеде прво место, Раде Кратовче второ и Никола Карев трето место. Во женските беа измешани од сите школи заедно, така чисто за дружење. Јас го осирувам тоа, како да ви кажам, тоа е дружење на мултиетничките деца, мислам, македончиња, ромчиња, за да немат некои бариери меѓу нив. Утре ден да се сретнат здраво, значи спорт е најдобро за младите. Турнирот во мал фудбал беше завршната активност на Сдруженијето на граѓани Авена од Кочани по повод 8 април, светскиот ден на ромите.